Урбанизмот е кај нас еден страшен хаос. Порано имавме закон за урбанистичко и просторно планирање. Односно, не се извинувам, закон за урбанистичко и просторно планирање токму така, но сега е одделен, имаме закон за урбанистичко планирање, а закон за просторно планирање сегуште е во постапка и не е донесен. Како вие без просторно планирање можете да правите урбанистичко планирање? Кога немате корекција од страна на агенцијата за просторно планирање, што и како влијае, бидејќи таа агенција е најспремна со сите можни студии и разгледувања да каже и укаже дали некој урбанистички план е добар или не е добар.